Поранешниот помошник министер во МВР Ѓоко Поповски повторно доби 9 години казна затвор за случајот 300 за набавката на возила за полицијата. Поповски е осуден за злоупотреба на службената положба, бидејќи спротивно на законот за јавни набавки, го прифатил предлогот на комисијата во министерството и во периодот од 2008 до 2012 не ги избрал најповолните понуди на тендерот за набавка на 300 возила. Судејката Добрила Кацарска, изрекувајќи ја пресудата, му наложи на Поповски по низината правосилност да ја надомести и штетата на буџетот на МВР во износ од речиси половина милион евра. Обвинетиот Ѓоко Поповски, виновен за кривично дело за употреба на службена положба и овластување од член 353, став 5 во врска со став 1 од кривичниот закон, па согласно наведената законска одредба, како членовите 4, 32, 33, 34, 35, 39 и 47 од КЗ, судот обвинетиот Ѓоко Поповски го осудува на казна затвор од 9 години. Согласно член 114 од ЗКП, се задолжува обвинетиот Ѓоко Поповски да ја надомести штетата на МВР во вкупен износ од 27.894.522 денари. Во своето образложение, Кацарска рече дека Поповски како помошник министер, тогаш на Јанкуловска, не можел да не ги земе предвид парите кои требало да се платат за возилата и дека им дал предност на фирми кои немале најповолни понуди. Освен вештачењата, за судот релевантен доказ е и телефонски разговор помеѓу Јанкуловска и тогашниот секретар на влада Кирил Божиновски. Самата Гордана Јанкуловска вели дека тогаш направиле финта, па на сите им дале, на кој по 10, на кој по 20 возила. Обвинетиот Ѓоко Поповски, како помошник министер за јавни набавки при МВР, бил должен да се грижи за средствата на Министерството за внатрешни работи. Истиот морал домакински да се однесува при секоја јавна набавка, а не да дозволи да се нанесе штета на Министерството која се големи. Ова е повторена постапка, откако судијата Добрила Кацарска во мај лани го осуди на 9 години затвор, а во декември апелација ја укина пресудата и го врати случајот од почеток. Инаку за случајот Тенк за набавката на Мерцедесот, Поповски доби 4,5 години затвор.